Социјалната дистанца и изолацијата или нешто друго им ги истенчија нервите на жителите од Истокот. Бројот на регистрирани случаи на семејно, но и друг вид на насилство е во пораст. Само вчера во Штип се регистрирани две тепачки, од која едната е со учество на дури седум инволвирани. Сѐ почнало во автомеханичарска работилница, каде на сопственикот му дошол насилен посетител, но инцидентот поголеми размери спречило присутно трето лице. Но само за кратко, зашто насилникот се вратил со уште пет други лица, од кои тројца покажувале сила од дистанца, а двајца го претепале сопственикот. Физички инцидент е регистриран и нешто покасно на друга локација, а во него актери се две лица, откако претходно кавгата и навредите не го решиле проблемот меѓу нив. Двата инцидента се предмет на полициска истрага. Фабрички погон гореше утринава во Виница во фабрика лоцирана во близина на улицата Пролетерски пат. Запален е оџак на фабриката за кондиторски производи, а истиот со интервенција на шесмина пожарникари и две противпожарни возила брзо е изгаснат. Проценката на материјалната штета е во тек.